саботата помина и претставувањето на песната на српската Беовизија. Оваа година, по втор пат, Србите како изведувач ќе го пратат Жејко Јоксимовиќ со песната „Није љубав ствар“. Токму песната е причина поради која се крена голема прашина. По појавувањето на песната на YouTube, таа има огромна гледаност, а и српските медиуми навистина се запалија. Според нив и хејтерски настроената публика, наводно песната на Жејко е плагијат. А зошто? Навистина личи на Paradise од Coldplay. И не само тоа, излезе дека личи и со песната „Заборављени“ од Пилоти. Није љубав ствар да би ти је вратио, гледај, то сам само ја, увек сам те волео. Сањам, сањам да си ту, ко да летим на златном ћилиму. Плагијат или не, одлучете сами. Но ова не е сѐ. Српските медиуми најдоа сличности со саундтракот на Coldplay од цртанот Шрек, со Road to Mandalay на Роби Вилиамс и со саундтракот од Господарот на прстените. По долгата листа на песни кои имаат сличност со српската песна за на Евровизија, композиторот на оваа песна, Петар Стокановиќ, за Српски курир изјавил дека не станува збор за класичен плагијат, туку дека мотивот на оваа песна често е употребуван во повеќе домашни и странски хитови. А пак Жејко во неговото гостување за Божиќ во Тротоар Late Night изјави дека оваа година неговото претставување ќе биде поинакво. Mislim da ću ovog puta napraviti malo drugačiju pesmu nego do sada. Mislim, ne u smislu skroz drugačiju, nego onako malo čisto stilski pomereniju od onoga što sam radio ranije. Плагијат или само сличен мотив, ќе одлучат оние со изострен слух, а ние лаиците може само да нагодуваме. Сепак нема сомнеж дека песната, крадена или не, сепак е убава. Ова љубав само мој је бродо.